Одговорот од Африм Гаши бил дека он не знаел колку пари треба да врати, не знаел како да ги врати, не знаел како била процедурата, како да пресмета. Ами мене жал ми е малку. Ќе ја пресмета дневницата, патните трошоци за овие што биле обезбедување со него. Ќе пресмета колку гориво потрошиле колите. Ќе пресмета амортизација на колите. Не, иста е процедурата како што зима патни трошоци, само треба обратно за да врати. Сите тие државни институции имаат сметководство. И ако не знаеш, еве он не знае, доаѓаат и му кажуваат како треба. Колку што, како, се по ред. Многу е просто тоа. И дури има, ја не знам дали постојат сѐ уште такви институции, има, да речеме, некои раководители кои што може да му кажат на секторот за финансии: „Дужен си да ме предупредиш дали е све по закон или не е.“ Сега ја, на пример, ако отидам и му однесам сметка за леб и јогурт, може да каже: „Ова не се прифаќа како трошок на институцијата.“ И да ти ја врати сметката. Многу е просто. Така е.